Не треба да ти кажам дека очите 4 треба да си ги држиш отворени. Знам, бре, мајко, знам. Како мори не заборави да му кажеш? Како ќе отидеше на пат, момчево, ако ти не му кажеш тоа што му кажуваш на секој излегувањето? Ако, татко, ако, нека каже уште еднаш. Знаеш ли ти колку скапоцени камења носи со него? И ако узнае некој дека носи толкаво богатство со него, знаеш ли што ќе се случи? Ич нема да му мисли да го оплячка. Море, ако е така, нека е. Само има луѓе што за богатство главата ќе му ја земат. Мајко, кажи. Никој не знае со што тргувам, затоа и не се плаш. Како бе никој не знае? Цел град знае дека тргуваш со джаваири. Цел град. Добро бе, татко, добро. Тие знае и порано. Ако некој сакаше од целово да ми направи лошо, досега ќе ми направеше. Ја што ти реков, очите 4 отворени. Добро, разбрав. Доста мори па ти само хобиш. Добро, добро. Ајде да се поздравиме, оти слугата ме чека. Кој знае кога надвор, ајде. Види го, и пак ќе се поздравува, бе, како да одиш на 10 годишна печалба, мајка. Добро, нека се Татко, поздрави. Знам дека брзо ќе се вратам, но сепак ќе те сакам со сите да се поздравам. Оти одам на пат. Не знам што може да ме снајде, може да ме снајде и јарно, и лошо, а има и човек да не се врати од пат. Бог да чува и да брани. Синко, варди се ти од секол. Добро, да не сум сам, со слугата сум. Со слугата? Ама новие. Не го знаеме човекот. Што вели татко ти од секого треба да се бардиш. Така, мајко. Домакине, си го носиш ли тоа? Кое? Тоа не знаеш кој. Ова? Па знаеш дека не го симнувам од мене. Без да го не одам никаде ми носи свеќе и ме чува од лошо. Море, ти да се чуваш, од тоа дали било, дали не. Доста, Мари, доста. Добро. Ако даде Господ, за една недела пак ќе се видиме. Ќе се вратам.
Ајде. Што се взелиш, се плашиш, а? Не, ами, да. Не. А? Не се плаши. Јас со мојот поранешен слуга и по неколку пати во годината сум го правил ова, фала му на Бога, ништо се нема случило до сега. Ајде, не се плаши. Адно, господару, ти не се плашиш, ама мене многу ми е страф од планинава, од шума. Да не сретнеме некого. А и ако сретнеме, кого може да сретнеме? Луѓе како нас. Луѓе како луѓе. Ама луѓе И има... тие нас ке не сретнат. Ајде, не се плаши. Јас не се плашам од ништо. Гледај. Ова ме чува од зло мене, гледаш? А што е ова? Ова ми е од жена ми. Ми носи среќа и секогаш го носам со себе. Ето тоа. И тогаш, Арно, шо ме... Јај тука да седиме тоа, да си починиме, да легне, да ми се одмориш, господару мој. Оти долг пат уште ме чека. Еве, јас сега ќе ти постелам тука. Јај, еве овде Арно, Ајде, господару мој, ајде. Да знаеш и не ти е лоша мислат, еве. Ајде, тука ќе се одмориме малку, ајде. Еве те тука, така. Ајде. Ич, гајле, да немаш, легни ти, нека те фати троа дремка, троа сон, а јас така ќе разгледам наоколу. Така, а? Ако. Дремни. Ајде. Така. Само врати се побрзо, ајде. Не бери, гајле, ајде. Ти само, нека те фати дремка тебе, јас веднаш ќе се врати. Под наместа Ајде. така. Ајде. Ајде. Доста беше сиромаштија. Сега јас да бидам малку богат. И мене да ми слугуваат. Јас да имам слуги. Така. Сега да не оставам некоја трага да не позна дека сум јас. Добро е. Мртов е. Помртов не може да биде. Така, да не чекај. Ќе му го земам и ова. Така. Ќе го носам како што го носеше и тој, може би и мене ќе ми донесе среќа. Ајде така. Ајде да те поднаместам малку. Чекај. Ете така.
само полеко. Што ти е? Што е ова, бе? Што е ова, бе? Види го каде заспал, бе. Пија на главо, бе. Ќе скапе на гола. Човече, абе стани, бе, кај си нашол на сред пат да спиеш би на мокра земја, бе. Еј, ќе се поболиш, бе, човече. Абе, ове колета наш, бе. Кој бе? Абе, Николче, оној Влаиновски, од градот долу. На перо! Да, на перо, брат му. Ајде, бе, Станувај, ајде. Луѓе, па тој е мртов. Го тепал некој. Како бе мртов? Мртов така, на чисто мртов. Коле? Да ви кажам право, јас немам срце никому да кажувам што да правиме. Тоа дома ќе треба некој да каже нешто да се сребри. Јас не можам да кажам. Луѓе. Јас мислам дека најубаво ќе биде ние овде да го закопаме. На вистина мрак веќе фати, ама пак не можеме, бе. Како ќе кажеме дома, бе, луѓе? Не бре, никако кажување. Што мислиш? Ајде да го закопаме, ама со што ќе копаме? Со што ќе копаме? Тој ќе најдеме, ќе земеме некој остар камен, ќе ископаме дрва, гранки, ќе го запрпелкаме, готово си одиме нашето да си го гледам. Чекајте, луѓе. Јас мислам ние ќе биде најубаво да појдеме кај пашата. Кај пашата, И тој нека им каже на неговите домашни. Така. И тој нека го бара убиецот него. Ама прво да го закопаме, да не го однесат зверовите. Ајде, зимајте некој гранки, некој. Чекај. Овака ќе му го стејме. Дај некој ова. Паша Ефенди, знам дека нема да ми се врати. Тоа го знам. Ама, твоја работа е да го најдеш човекот што му го зеде животот на мојот домаќин. Колку маки и радости имаше пред него. И затоа сакам, а и те молам, да го накажеш тој што му ги зеде радоста и тагата на мојот домаќин пред време. Жено, собери душа да издржиш тагата. Јас ја гледам мојата работа. Сум пуштил луѓе да барат на секаде. Туку ми текна слугата го најдоа ли? А може би и орлите го разнале човекот, а? Од него нема останато парче. Луѓето се пребара. Сега сум ги пуштил многу далеку да проверат кој патувал и кој каде одел, за да може да му влезат во трагата на тој што ги зеде на душа. Јас нема да оставам така да биде заборавено. Ќе барам додека најдам. Паша Ефенди, и јас нема очиве да ги затворам. Затоа те молам, Паша Ефенди, да го најдеш тој душман и да си го плати стореното. Ајде сега оди си дома, гледај си ги децата, а другото оставим го мене. Ти давам збор, како што дадов збор на татко му и на мајко. Ете, не даде Господ да го видиме тој што го уби детето наше патуатија. Си умре пашата, а не го најде. А се мачеше човекот. Греота е да се пожалиме. Со години го бараше, ама ете, не го најде. Ако не го најде пашата што умре, па Белкин, па овој новиот што дојде ќе го најде, а? Да ви кажам, не знам кој е тој, ама зборуваат оти многу го бивало. И оти многу арами има фатено. Ако е така, да појдеме кај него и да му ја кажеме нашава работа, што? А кој е тој што го ставиле за нов паша, го знаете? Не знам. Знам оти не е од нашава место и оти човекот, ете, така, бил богат, добар и решиле тој да стане паша. А ти, татко да не го познаваш? Не сум слушнал ништо. Знам само дека е туѓинец.
Ама добро дека појдеме кај него, ќе му ја кажеме сета работа и ќе го замолиме да го најде убиецот и да го прати на суд. Не. Јас ќе си појдам сама. И првиот пат си бев сама, и сега ќе си појдам сама, оти душава нема да ми се смири додека не се заврши работава. Ета така да знаете. И убиецот ако е мртов, ета пак сакам да знам кој е тој. Знао ќе одиме заедно. Ако татко, ќе одиме заедно. Чувме, Паша Ефенди, дека дошто било крадец и убиец го имаш фатено. Па еве, и ние дојдовме и тие кажавме маката наш да ни поможеш. Ти кажавме се, Паша Ефенди. И кога е отепан, и каде е отепан. Па, ако има правдина, сакаме да го фатиш и да го осудиш тој душман. И да знаеш, многу ќе ти бидеме благодарни за добрината што ќе ни ја сториш. Од кога сум дојде ново место, само за правдина се борам и на виделина ја вадам правдината. Се ке сторам да ви помогнам. Прости, Паша Ефенди, нешто сакам да те прашам. Нешто како да си ми познат, како да ти имам видено. Можеш да ми кажеш од кое место си? Сузбе, да сум ти кажал од кое место сум. И да ти кажам, нема да ме знаеш. Ако ме знаеш, ти ме не треба, јас тебе да те знам. Ајде, одете сега, одете, не чекајте. Ајде, а правдината ки излези на виделина. Ајде. Сполај ти, со здравие, Ајде, Паша Ефенди. Ајде, со здравие. Стража! Вамо. Не треба многу да ви зборувам, оти си ја знаете работата. Јас со овие луѓе ви кажав, нели? Вие знаете кои се. Оти јас знаев дека ќе дојдат. Знаеме? Знаеме, Паше. Знаеме. Знаете што треба да правите, одете, ама не брзајте. За да помислат дека тешко сте го нашлете ме човекот. Разбирате? Ама едно да ви кажам. Без човек да не ми се враќате. Го сакале убиецот. Ќе го добиете. Ако треба, и двајца убици ќе ви донесам. Пред очи ви бев, ама не ме познавте. Сега јас ќе ви фатам убиец. Не берете га. Гледај, онде како ти се бендисува да го фатиме него? Гола сиромаштија. Гола сиромаштија. И така, ништо нема, зашто да не му ги скратиме маките, а? Ама, поарно да беше сам. Ово е со жена. Кој ќе ја слуша после да ни вика, да ни се дере? Што ако? Ќе се дере. Ќе ја лупнам еднаш и готово. Хајде. Да одиме. Хајде. Стојте ви таму. Стојте. Ние? Да, вие. Што е, бре? А? Што е ова, бе, добри луѓе? Оти викате понад. Дојди со нас кај кадијата, тој ќе ти каже што треба да ти каже. Кај кадијата? Кај кадијата. Кај кадијата? Зошто кај кадијата? Ништо немам сторено, шо? Зошто кај кадијата? Чекај, не може тоа така. Каде ќе ми го водите домакинот кај кадијата? Не сгрешил ништо човекот, вие кај кадија да го носите. Ние да... Тој од дома нема излезено в кафеа, а не пак да отиде некаде далеко, јас да не знам што направил лошо. Слушај, жено, слушај му. Кога ќе каже нешто Пашата, треба да се прави и не треба многу да се прашува. Чекајте, полека, вие, Галиба, имате некоја грешка направено, бе. Јас, си мислите оти сирома, па и будала сум, нели сега така, па... Сосме! Носите... Чекај, ти тргни со нас, дојди кај кадијата.
Ако е грешка, той ќе ти каже дали е грешка или не е грешка. Таму ќе се види. Ајде се. Ама не може, сте го нашли човеков, немало кога да соберете, го најдовте сирома. Ајде сега. Јас ќе кажам. Кажи домаќине. Добро, ќе појдам кај кадијата и ќе му кажам се како што е. Ако има нешто за кажување, од јас ништо немам сторено. Нема ништо, нема сторено, ништо. Ќе одиш кај кадијата. Ќе одам кај кадијата. Ајде, јас ќе дојдам. Не, ти седи. Ајде, тргнувај. Ама како ќе си го оставам? Како ќе си го оставам домакинот? Полека малце. Ајде. Море. Ајде ти, човече, кажуј што имаш да кажуваш. Оти бесилката околу врато не ти гини. Абе, Кадија, ако сте решиле вие да ме обесите, тогаш така нека биде, ама тој отепаниот јас нити го знам, нити сум го видел, нити сум го отепал. Не знам, а тоа што му текнало на некој да чепка кај што не треба и мене да ме вади виновен за тоа, не знам. Ами луѓе, ние, вака прости селани, треба да ве учиме дека за ваква работа треба да има човек, кој што видел дека мојот домакин тоа нешто го сторил, а не вака ви текнало. Ајде, човек. Даде. Сузбре, вие двајцата. Мълчите, бре. Еве го, најголемиот во градот. Тој ќе каже. А тој вели, оти така е. А штом пашата вели, оти така е, тогаш мора да е така. А од каде знае ова? Од каде знае тој? Тој да каже, од каде знае оти, јас сум го тепал човекот. А? Па јас ако сум го тепал човекот, и ако сум земал толку пари, па јас не може сега да надарва. Јас ќе си бев богат, ќе си бев, може и паша ќе се сторефете како тој што е сега. Ја, може ќе бев и поголем од него. Сус, бре, ешек еден. Сакаш да кажеш дека лажам? Лажеш. Друго не знам. Ама за лажење? Лаже. Молчете, бре, вие двајцата. Абе, зошто си го губиме времето? Зошто си го губиме времето? Погледнете ги луѓето, бре. А бре, без син си ги оставил, жената без маж си ја оставил, а децата сираци. Види, абе ти на вистина си решил мене на бесилка да ме ставиш? А? Па ако гинам јас, ке гинеш и ти. Чекајте малку, луѓе. Чекајте малку. Тој е арамијата што го уби мажот ми. А ова го гледате ли, а? Тоа е Амелијата што му ја дадов да си ја носи за среќа. И секогаш ти ја носеше со него. Ефенди Кадио, ете сега знаеме кој го отепа мажот ми. Ова е тој душман. Абе, затоа мене ми беше познат кога дојдов кај него. Ајде. Па тоа е нашиот слуга што отиде со синот напад заедно и не се врати никогаш. Држете го добро. Тоа е убиец. Тоа е. Чекај сега, треба ли да те прашам за ова, дали лажат, али не треба? Исправете го. Сам ќе си кажеш или да барам други сведоци? Малку ти беше нас што не изгоре, па уште и овие сиромаси надуша да ги несеш. Кадио, море, пушти мене, очите ќе му ги извадам, јас ќе му... Мол, ти жено. Кадијата нека каже. Тишина. Сега јас ќе кажам што треба да се прави.
од твоето богатство што го имаш, се ќе ти се одземе. Се да му одземе. Се. И ќе се даде на овие луѓе тука. Так. Да им се врати. Се ќе им се врати. Тоа што си им го украл. Так. А на овие двајца сиромаси, за навреда, дел од богатството твое ќе им дадеме. А сега за она најлошото, што си го сторил, што си им го тепал човекот, за тоа башка ќе ти се суди. Ама како и да се суди, што и да се суди, едно се знае, тоа е сигурно. Без силката не ти гине.